Поздрав, магични мои! Добре дојдовте на Уналум Тарот. Јас вас сите ве поздравувам и од сето срце ви се заблагодарувам за секоја ваша поддршка упатена кон мојата страница и кон мојот YouTube канал. Ова ќе биде дневна порака за 8 јуни 2026 година, која што се надевам дека ќе биде во ваша енергетска вредност, да видиме каква енергија се придвижува во вашата енергетска вредност на случка, настан кој што се надевам дека тарот картите ќе ни ја доловат во вистинско време и на право место. Улогите секогаш можат да бидат заменети и не заборавајте дека ова е само порака која што ќе биде упатена кон сите вас, каде што и ќе треба да ве пронеде ова денешно видео кое што ќе биде наменето за некој од вас кој што треба да го послуша. Знајте дека ова се колективни генерални енергии кои што нема да резонираат со секој од вас. Прифатете на енергија која што вам ви резонира во зададена енергетска вредност. Ајде да видиме што доаѓа во вашата енергија. Денешнава порака да видиме во каква енергетска вредност ќе не пречека за 8 јуни 2026 година. Денеска, драги мои, некој ќе биде во енергија на емоционално исполнување или пак спиритуална исхрана. Некој денеска ќе добие енергија на пари, парични средства, тек на пари. Значи, во транзиција се некоја структура на пари, парични вредности, каде што и ќе бидете емоционално исполнети. Енергија каде што финансиите, деловните трансакции ќе ви бидат во ваша енергетска вредност. Знајте дека оваа денешна енергија ќе биде во ваше отелотворување. Енергија која што дава можност да ве исполни емоционално, но и да бидете во една спиритуална енергетска вредност, да сватите и да разберете колку сте моќни и колку моќно ги манифестирате вашите енергии. Духовната исхрана, или пак енергија на духовна исхрана, ќе биде во вашата енергетска вредност, каде што и универзумот ќе ве награди со материјални блага, драги мои. Денешната порака ќе биде да причекате момент каде што и ќе стигнат енергии на пари, парични средства, тек на настани кои што ќе се одвиваат во финансиски деловни енергии, трансакции каде што и ќе бидете во ваша релевантна енергија. Ајде да видиме и што сакаат тарот картите да ви порачаат за оваа енергетска вредност, да знаеме во каква енергија ќе бидете во денешната порака која што најавува парични стигнувања или пак парични финансиски деловни трансакции, каде што и емотивно, но и спиритуална храна ќе добиете, драги мои. Енергија каде што ќе бидете стрекни, ќе бидете енергизирани и ќе дадете што максимум од себе. Некој ќе биде во исчекување на овие материјални блага, на овие парични средства да дојдат на вашата трансакциска сметка или пак некој некому да му подари енергија да овие парични средства пловат кон вас. Енергија на осум пентакли во обрнат смер, енергија каде што овие пари без труд, без напор ќе дојдат во вашата енергетска вредност. За други пак од вас ќе биде дека судбината не ви е така скроена. Оваа енергија ќе се придвижи во ваша енергетска вредност, да знаете дека овие енергии ќе бидат во ваше енергизирање. Судбинското тркало во обратен смер ќе биде во застој, но овие парични средства ќе дојдат како благодетна енергија во вашата енергетска вредност, драги мои. Оваа енергија ќе биде не по судбински пат, туку ќе биде од благодарност, значи ќе биде од универзумот поставена во ваша манифестација. Вие ќе си ја видите вашата манифестација на дело, драги мои. енергија каде што без труд, без напор и без ова тркало на среќата или пак судбинското тркало, без да се придвижи во ваша енергија, да биде во застојна енергетска вредност, ќе биде во исполнување на ваши енергии кои што сте ги манифестирале, драги мои. Оваа манифестација ќе се случи токму на ваш пат, кога што и не се надевате дека ќе се случи. Овие парични средства или пак овие енергии на финансиски, деловни, енергетски вредности ќе дојдат во ваша енергија, каде што и шесте пентакли ќе бидат во ваш реципрочен енергетски дел. Да знаете дека шесте пентакли ќе биде во енергија на баланс, балансна енергетска вредност, каде што и универзумот ќе избалансира момент каде што и ќе добиете од универзумската енергетска вредност. Да знаете дека вашата манифестација доаѓа во ваша енергија. Знајте дека оваа порака која што ќе ја видите или пак ќе ве пронајде ова видео, знајте дека на добар пат сте и добивате поклон, подарок од универзумот, да некој ви уплати парични средства на вашата финансиска сметка или пак енергија каде што емоционално ќе бидете исполнети. Купот на чашите ќе биде во енергија да добиете духовна храна, каде што и сте манифестирале долго време да добие еден тек, еден смер, енергија каде што без ваш напор добивате на вашето конто енергии, каде што и деловните трансакции ќе се исполнат во ваша енергија, реципрочно со балансна структура. Драги мои, се гледаме во наредна порака. Поздрав!